Општина Василево и Општина Струмјани од 18 октомври 2016 година до денес, 17 април 2018 година, го реализираа проектот Воведување обновливи извори на енергија и подобрување на енергетската ефикасност во рамки на Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка меѓу Република Бугарија и Република Македонија. Генералната цел на овој проект беше промовирање на одржливо користење заеднички природни и енергетски ресурси, заштита на животната средина и намалување на емисиите на јаглерод диоксид од вишок и неефикасна потрошувачка на енергија во јавната инфраструктура во прекограничните општини Струмјани и Василево. Најзначајна активност, според организаторите, ја спроведе Општина Василево со реконструкција на училишната зграда во Седларци, наменета за настава до петто одделение. Општина Василево, во нашата општина, проектот се изведува со реконструкција на училиштето во населеното место Седларци, каде е извршена замена на старата столарија, поставена е нова термофасада, поставени се фотоволтаични панели преку кои што училиштето ќе се снабдува со електрична енергија, инсталирано е централно топловодно греење на пелети и соларни системи за производство на топла вода. Вкупниот грант за двете општини од ИПА фондовите изнесува околу 247.000 евра, од кои што грант општина Василево има доделено околу 50.000 евра, плюс 10.000 евра кофинансирање од општина Василево. Целта на овој проект е заштита на животната средина. Јас како градоначалник на општина Василево останувам силен партнер во овие прекогранични проекти со цел подобрување на квалитетот на живеење на граѓаните во општина Василево. Покрај градежните активности во рамки на проектот, реализирани беа и повеќе обуки во општините, а исто така изработени се и промотивни материјали, кои се во функција на подигнување на еколошката свест и значењето на енергетската ефикасност за заштита на животната средина. За мене најголемата радост е че завршихме този втори по ред проект со општина Василево од Република Македонија. За мене голема е радоста што го завршивме вториот заеднички проект со општина Василево. Во општина Струмјани, во најголемото населено место Микрево, изградивме улично осветлување со штедливи светилки. Од финансиска гледна точка ги намаливме трошоците за улично осветлување за 30%, што беше една од основните задачи од овој проект. Сепак, зајакнувањето на пријателската врска со Василево е најголем бенефит и се надеваме на понатамошна соработка и со други проекти. Вкупниот буџет на проектот изнесува 247.339,15 евра. Ако се водиме по максимата на делувај локално, но мисли глобално, тогаш примерот со училиштето во Седларци може да биде еден од многуте кои што Македонија може да ја направат енергетски ефикасна земја.